Покачувањето на платите во образувањето може да биде загрозено ако не се повлече идејата за формирање нов синдикат, предупредува Сонг. Вела дека не им останува ништо друго освен да се здружат со независниот академски синдикат и да се борат со сите правни алатки против институциите. Само така, како што велат, ќе се стави крај на уцените врз вработените, дека за да добијат 10% покачување мора да се дел од новиот синдикат. И ова право по сила на сила може да им биде загрозено. И ние и во нашите дописи кои што ги упативме и до ректорите и до Министерството за образование, кажавме дека исклучиво тие ќе бидат виновни во рамките на нивните надлежности што спречиле да се зголемат платите за договорените 10%. Според нив со иницијативата за новиот синдикат директно се крши членот 195 од Законот за работни односи, со кој на работодавачот му е забрането да основа и да се меша во функционирањето на одреден синдикат. Загрижените страни посочија дека со ова ректорите вршат директен упад во синдикалното дејствување. Ние укажавме дека овој акт за основање на ваков синдикат од страна на по иницијатива на работодавач не е само чин на омаловажување, односно маргинализирање и заобиколување на двата постојни синдикати НАКС и СОН, кои што веќе делуваат во сферата на високото образование. Туку представува директно кршење на Законот за работни односи. Веќе утре пред министерот Адеми ќе ги бранат своите аргументи и ќе бараат договореното покачување да не се условува.